pred mečom sa Coldingom razgovarame so Dejan Manaskov. Kakve sa šanse za Metalurg za uspeh na ova sredba i sevkupno ovo dvomečot protiv danskega sostav? Мислам дека шансите се 50-50, дека сме доста изедначени двете екипи, дека играм исто и двете екипи цврста одбрана и мислам дека некои ситни нюанси и детали ќе одлучуваат кој ќе иде понатаму. Мислам дека може би они се во мала предност, бидејќи вториот натпревар го играат дома, меѓутоа тоа не треба да не залажува, треба да даеме се од нас и во недел да одиграме добар натпревар, да пробаме да победиме со што поголема разлика за реваншот во Данска. Данската репрезентација игра атомски раковет на гол повише. Колку е чудно тоа што Колдинг некако не го негува тој стил на игра и колку ви ја олеснува или отежнува работата? Па добро, значи Колдинг има доста репрезентативци како на Данска, така и на некои други земји, на Шведска и така натаму. И мислам дека екипа составена од доста квалитетни и искусни предци играчи кои имаат доста поминато во нивните кариери, имаат доста игра на овакви надпревари и мислам дека стрпливо чекаат до шанса играат, значи стрпливо не играат, не избрзуваат со шутеви. И тука може би ќе имаме мали проблеми, меѓутоа мислам дека со една добра одбрана дека може да се надмине сето тоа. Каде е шансата на Металург за успех на овој натпревар? Добро го имате анализирано противникот, каде е предноста на македонскиот состав? Предноста е во тоа што немаат класичен десен бек, доста се уфрлува на втор пивот десниот бек, не играат со класичен левак, него имаат дешњак, така што Рокас излегува на позиција десен бек и тука малце се згустува нивната игра, малце се идат на кај средина сите и мислам дека ако успееме да го задржиме Рокас, мислам дека ќе се отвори шанса и за нас крилата за лесни контри, полуконтри, секако дека одбраната треба да биде на едно ниво и голманите се надевам дека ќе бидат добри на овој натпревар. Фала, многу и срекно. Благодарам.